Дел од осомничените за случајот Талер, што го отвори Специјалното јавно обвинителство за незаконско финансирање на политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, денеска се повикани на распит во СЈО. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, прво осомничен во случајот за незаконско финансирање на партијата, перење пари, злоупотреба на службената положба и овластување. Британската премиерка Тереза Меј попладнево по британско време на приемот во Бакингамската палата ќе побара да формира влада и покрај тоа што на вчерашните избори го изгуби мнозинството во Претставничкиот дом, но ја има поддршката од партијата на Демократските унионисти. Лидерот на лабористите Џејмс Корбин побара оставка од Меј. Денеска за околу 270.000 ученици од основните и средните училишта е последниот училишен ден од оваа учебна година. За прв пат по 4 години учениците годинава не полагаа екстерно тестирање. Новата влада најави значајни промени во образованието, како што е преиспитување на Кембридж програмата и квалитетот на учебниците, како и намалување на бројот на предметите.